продолжи праксата во ова собрание се да се сведува на гол пазар во рамките на владачката коалиција. Се е на нати дајми политиканство. Откако утрина пратениците на ДУИ не влегува во собраницката сала, гласањето се одлагаше со часови, бидејќи ВМРО ДПМН беше принудена да договори нов, надграден и проширен пазар за да го одобровали својот коалиционен партнер да ги гласа предлозите на Груевски. Клучното прашање кое што ја интересира јавноста е што е новиот пазар помеѓу ВМРО ДПМН и ДУИ. Демократската унија за интеграција не функционира врз база на пазарење и пазари. На координација во пратеничката група ние сме се раководеле од состојбите кои што сме направиле оценка. И во тој контекст никаде во координацијата не е кажано дека нема да се гласа, односно нема да се поддржува едниот или другиот или третиот предлог без оглед за што се работи. Друго е оно што го пласира опозицијата, во секој случај мислам нивно е право да се пласира тоа што си мислат дека е неопходно да се пласира. Единствена причина за доцнењето беше нашиот сомнеж дека некој од нашите колеги од опозицијата кои што кажаа дека ќе го поддржат колегата, односно уставниот судија, кандидатот за уставен судија од Турската етничка заедница, и не го поддржа, затоа и се собравме сите до еден, за да може да биде изгласан и да поминат судиите.